преку тимовите на Дирекцијата за заштита и спасување. Повели, Ѓорги, само еден момент. Добар ден и од мене. Добар ден и од мене на сите слушатели кои во моментот не гледат. Така, еве да ни кажете од кога сте овде и станува ли збор за голем пожар, еве, според вас? Па видете, вака, секој пожар и мал може да стане голем. Во моментот ние не може да дадеме никаква точна проценка, но сепак, ние сме тука од раните утрински часови. Од Валандово кренавме некаде околу 4:30 сабајлето. Тука бевме околу 6, 7 часот. На теренот веќе бевме пристигнати. Пожарот не е активен насекаде, него еве сами приметувате дека гори во енклави. И сега ние покушаваме тие енклави да ги спречиме, но многу е неблагодарно да прогнозираме дека пожарот е сега под контрола. Значи, пожарот делумно е под контрола, локализиран, но сепак има такви енклави каде што сѐ уште ни се шири пожарот. Ова е некогаш, пред неколку години, било сечиште, има внатре во самата шума стари пањеви, стари дрва кои се стогодишни и пречник имат од метар и метар и пол. Сега тие горат, тие се суви, горат, штом изгоре, тоа падне и се тркала и ни прави поново. Излегува, трупецот излегува надвор од енклавата и ни прави поново пожар. И затоа хеликоптерот ги гасеше тие енклави, а сега каде имаме линииски пожари, каде пожарот ни побегна од тие енклави, тука е авионот, па он по тие линии да може да ни дозволи да се приближиме, за да може полесно да го локализираме. Иначе пожарот е делумно под контрола, иако не е во целост линијата под контрола, сметаме дека до вечер, ете, ќе се потрудиме да го ставиме под контрола. Ама не обеќаме. Благодарам. Благодарам. Точно во центар. А? Точно во центар. А? Слободно, слободно. Затоа те викнав. Ти благодарам многу, командире. Проблемно е. Ете, сакав нешто да кажам што беше испуштено, али сепак ќе го кажам. Излегува концесионерот кој го има ова под концесија. Второ, пожарникарите. Пожарникарите се наши постојани единици. Значи, ние ги водиме. Началникот треба да има универзална единица, составена од 40 души, кои барем да има 15, 20 луѓе. Неможноста да се тоа локализира, после доаѓаат силите, ние сме републички сили. Кога стигнеме на лице место, одговорноста, хеликоптер или со авион да се изгасни пожар, ако нема пешадија. Пешадија. Професионалните пожарникари да објаснете како правилно се гаси еден пожар. Јас сум овде да координирам, ако вие барате хеликоптер, да обезбедам да купиме. Донациите кои што одете во шумата. Да, сепак и јас ви благодарам за ангажирањето. Да видиме сега што ќе прави. Не, не. Одлично. Вики, погали ова. Видиш само. Ама цел пакет ваѓа. И, знаеш која исфрли? Тоа тежина као камена, те перне по глава толку. Ама неколку беше изгледа, спроти нас. А ние сме па зјапнали, гледаме. Пат погоди, тоа што таму нагоре, ја на таа тумба таму што го гледаш, таму го, тоа грбаве се мести.